Ljupčo Jovanov, čestopati ve, gledame na ribolovnite pateki i mislim deka sepak, bidejki sme dosta odalečeni jedan od drug, a i sme nadvor od dosegoti do drugite, može da je simnete ako sakate maskata, pravila se pravila, pravila no pravilata da, na otvoreno isto taka. Da, blagodaram na otvoreno sme i dovoljno je dalečina. Da, da se sekako vi gi držite merkite, protokolot se go počitujete. Da. Што би кажале за денешниот надпревар? Гледаме голем ентузијазам тука на патека. Денешниот надпревар, па можам да кажам нека единствено во Македонија денес се одржа, каде што рекреативците такмичат, плюс глувонеми, наглови и инвалиди. Так. Тоа до сега не мислам дека нема никоја една комбинација која што ги поврзува сите, а пак рекреативците ги учи да. Како да се надпреварува. Така. Плюс да се доста критики имаат спортскиот риболов. Е се рекреативците и овие другите, добро, другата категорија не ја спомнувам, него рекреативците да малце да видат и во тежината на спортскиот риболов. Така, едно дисциплината е да се и правилата, да. А друго е да се одработува. Друго е да се одработува. Е така. Така. Иначе надпреварот си е во најдобар ред, дисциплина има, се придржуваат кон правилата и протоколот што е даден од... И голем ентузијазам, некој повртување има. Ентузијазмот е многу голем, бидејќи рекреативците меѓу себе се јадат. Меѓу себе се јадат, така, кој ќе биде подобар, да. Позитивно. Бидејќи друго е на Вардар, на Вардар или на другите реки да ловите, а друго е овде сега, кога знаете, има правила, има... И рамо до рамо со... Е, така. Добри риболовци. Е, сите се добри риболовци, еве гледаме, има добар улов. И мислам дека ќе биде успешен овој надпревар. Колку судии вкупно сте? Тројца судии сме, еден зонски, еден главен и секретарот. Кушо за правилата, ако сакате да. Правилата надпреварот се така, надпреварот трае 3 сата. Чуварка мора секој да има во да вода се... потопена, бидејќи се враќа рибата. Так. Рибата мора се врати во езерцето, а има доста риба во езерцето. Се мери тежина. И поединачна конкуренција, бидејќи рекреативците оде сега се такмичат во поединачна конкуренција. Немаат екипи. Екипи немаат и затоа е така направено. Па потоа гледаме се фузираат по пријателска линија. Е, така, да, ама повеќето се знаат. Повеќето се знаат, се среќаваат на риболовните води. Така. И повеќето се знаат. Е, ова е захвалност на Urban Fishing, на град Скопје и за СРК Вардар. Така, за организацијата на овој надпревар. Ова идеја веќе втора година да. Гледаме дека живе и заживува се повеќе да. И наоѓа на позитивен одглас кај риболовците, така, а исто да. Така и кај посетителите. Еве, ке го спомнам и купот Рибарч, кој беше заборавен на 3-4 повеќе години. Така. Еве се, утре ќе бидат деца испод 15 години, ќе го обновиме купот Рибарч. Значи и днината на македонскиот спортски риболов, мораме да го име. Е, така, ја вклучуваме поново. Так. А има 9 екипи пријавено, таму ќе биде и екипно и поединачно. А децата суште поентузијасти него по старите ние. Е, така, по возрастите, така, така да кажам. И нели во нивно име практично и сите работи ги организираме. Точно, и возрастите точно. Ние живееме за нив. За нив живееме. Реализирате вие и на терен. Е, така. Мора да се почитува екологијата, концентрацијата. Так. Тоа све и адаптација на корона. Така, адаптацијата мора протоколот се задржува во највисока. Така. Највисок можен облик. Е, така. Так. Благодарам Љупчо и довидување повторно кога ќе се видиме покрај. Нема проблем. Риболовна вода. Ние сме редовни на рекреативните и на спортските патеки. И на спортските патеки ви благодарам и на вас. Како активисти на Македонската риболовна федерација, вие сестрадно сте на пофалба и до вас до пофалба и до вас до Ловечко око што не пратите на секоја активност на риболовните стаси. Благодариме да ја следиме убавината во живот. Така. Што се вели? Бидејќи сите тие луѓе кои што секако вас риболовци, планинари, ловци, офроуд, љубители на природата, шетање по планините, практично се љубители на природата. Природата, да. Благодарам и бистро до наредното. Бистро нека, па се гледаме.